продолжен договорот за хонорар за уште една година на поранешниот естраден менаџер Зоран Башановиќ, кој е надворешен соработник, односно советник за економски прашања на премиерот Зоран Заев. Месечниот надомет за делање совети на премиерот од страна на екс-менаџерот 1500 евра. Името на Башановиќ се почесто се споменува изминатиот период, особено во пресрет на случајот Рикет. Српските медиуми на големо пишуваат дека Башановиќ е вмешан во аферата за изнедување на пари во Македонија, заедно со Буки 13-ка. Во српскиот весник Информер, на насловната страница се најдоа фотографија од Башановиќ за Афи 13-ка, а насловот е испишан со големи букви и гласи: Башке и Буки 13-ка заедно рекетирале. Но и дека има сниман разговор како тие двајца заедно договараат да уценуваат одреден тајкун. Порталот АЛРС пак цитира дел од наводно снимениот разговор меѓу екс-естрадниот менаџер и екс-реалити звездата, разговор до кој дошле странските служби. Боки, сега ќе наплатиме. Време е јас и ти конечно да бидеме полни кобродови. Му рекол Башановиќ на Боки во наводниот разговор за кој пишуваат српските медиуми. Советникот на Заев, Башановиќ не го бија добар глас кај српските власти. Председателот на Србија, Александар Вучиќ, го пишува екс-менаџерот како кралец на гаке во американски шопинг центри. А има скупина криминалаца одавде из Београда која воли да ради у Скоплју бандите кои смо ми протерали одавде, дакле од Саше Мирковиќа, Башановиќа, све го криминалац, свој крао гаќа таму у Америчком шопинг моло и тако дали, сад и велики советник и много важен, по ово ме нечу ни да говорим, тако да... Башановиќ од 2017 година работи со премиерот Зоран Заев како негов надворешен соработник. На времето му бил пријател и со партијец на Александар Вучиќ, меѓутоа во 2016 година се скарале и ја напуштил Српската напредна странка.